Ќе го отвори ли Уставниот суд патот кон повторно свекување на собранието и предвремени избори? Неофицијално следната недела судиите ќе разгледуваат уставноста на двете одлуки на Пендаровски за прогласување вонредна состојба. Можно е пред уставните судии да се најде и одлуката за распуштањето на собранието. Судиите треба да одлучат дали е реализирана целта за распуштање на законодавниот дом во ситуација кога сите рокови за избори се пробиени. Тоа би значило повторно состанување на парламентот и нов изборен датум, иако пред една недела Уставен одлучи дека нема основа да ја разгледува иницијативата за оценка на уставноста на одлуката за распуштање на собранието на 16 февруари, новата вонредна состојба и пробиените изборни рокови ја менуваат ситуацијата. Претходната Ала Џафери одби да ја прифати иницијативата на СДСМ за свекување на собранието. 28 јуни се споменува како датум за избори. Неофицијално власта инсистира на брзи избори, а опозицијата смета дека не треба да има избори во време на пандемија. Генералниот секретар на СДСМ Николовски денеска потврди дека се размислува за избори и тоа под посебни услови, со маски. Одејќи кон ново нормално, секако дека дистанцата, заштитните маски ќе бидат дел од целокупниот овој процес, вклучително и изборниот процес, вклучувајќи и многу други медицински протоколи кои што навистина ќе треба да се почитуваат и ќе бидат дел од нашето секојдневие. Но секако дека почитувајќи ги сите мерки, ние ќе избегнуваме и нема да има масовни собири. Важноста на втората одлука на Пендаровски за прогласување на вонредна состојба во трајање од 30 дена истекува на 16 мај. Се очекува и лидерска средба кај него, на која ќе се разговара и за изборните рокови. Тоа го очекува и Државната изборна комисија.